Kajste le molikire, bi to čanki, Тргни господи. ја маската малку. Зашто? Прво, Како? не очарите ти замаглуват. Мене каза Второ, маглу. не знам кој си. Абе, како не знаеш? Ај, тргни ја да А видам. по гласов не знаеш кој е мене Чекај, чекај да чисти видам. кој Да видам, да видам, ајде. Ај. шо. Аве, чичко Жанко, Аве, како бе! да, а тоа на пролепшан сум кај да ме Пролепшан си, познаеш. да. Да. Те Мене гледам. најпрво Те ќе ми гледам нешто. одговара Е, маски сега. од кој дозволија. Шубо, никој не те Сите ми кажат, познава. леле, не можам да те познам, ко чуде ми си пролепшан сум. Тоа е финтата. Ние шо не сме убави, маски ве ни одговара. И така ти викам, Со маски. мезните мори касните да му се сневи Да, да ни лица, наплатиш ајде, после кој знае колку слуша. И не бе сега, како... од кој каже дека може маски да се носат, сега му е мајката за заби праење. Никој нема да те види. Да, бе, да. Јас секој ден лук јадам. А бе за заби Озбилно праење. и за заби прајање, и за лук каркање, лук си имам магнетор и На некој јубо, милица. на јубо. Крева. Мирисаш крева што кај дека Музичари ве беа издржиме. 15 души, 7 Ке остана. издржи, 7 во најде лес ке ве издржи. спадна ако влега. Плаќање ќе ве запишам, знам дека немате се Немаме, тези сега вам, нема знам, се свадби, нема, нема пари, нема ништо. се Пиши ме. нема, нивите ги Ке имаш за продадовте, земање? нивите ги продадовте, Ништо е нема, сега, ништо. остај Од ајде од готовото мене. трошиме сега. Секако ви се прошлата недела од лаво годиштата, уживај. Сетив ја Туку сега ништо едно не песни говори. чубо ви нарачав за вас, едно младо моме Биктолчан ќе да ви испет, Охридска песна за Е, Биктолчан. Охридска Од песна. мене нека ој ти пој ќе не частам вечера. Почи нервоза да ме фаќа, јас лавсум, не Ами можам вакви са... нервози. А ти развегови. Немаш гајле, ти Хајде не да те ти работиш, свириш, имаш шо море, пари. шо, шо само Имаш кажа. пари, Ама ти ние, имаш. ние да Чо почнат ми? свадбите, ќе ти платиме да Кој свадби да почнат? Ти има Да почнат за свадбите, ќе има за земање. Краде, не бе, джунци се свири. Ништо, дај музика, оти компензација, муаветот не ни оди, некако, ајде. Опри, ајде, мацона, моја Ана, скапана, ајде, уживај.